Софија нема да постави нови услови за стартот на преговорите на Република Северна Македонија со Европската Унија, порача Попладнева бугарската министерка за надворешни работи Екатерина Захариева. Сепак, шефицата на бугарската дипломатија напомени дека предходно мора да се решат сите историски спорови меѓу двете држави. Не е секогаш лесно да и се објасни на јавноста во нашите земји зошто е важно да започнат преговорите и покрив внатрешните проблеми на ЕУ. Ние мораме најдоцна до октомври да го спасиме имиџот на ЕУ членките и да испорачаме, инаку воопшто не треба да преземаме обврски. Захариева вели дека во минатото историјата многу често се користела за политички цели и дека тоа довело до заладување на односите меѓу двете држави. А македонскиот министер за надворешни работи пак вели дека влезот на земјите од регионот во Унијата не е проширување, туку представува комплетирање на Европската Унија. Самиот Берлински процес започнал со агендата на поврзување и регионална економска зона, но всушност двата проекти се подготовка за пристапување кон Унијата, вели Димитров. Кога размислуваме за регионот, обично размислуваме не баре регионот се граничи со Европската Унија. А практично нашиот регион од 6 држави е обкружен од земји членки на Европската Унија. Кога еден ден овие земји ќе го заслужат и ќе влезат во членството, мапата на Европската Унија нема да стане поголема. И затоа зборот проширување може би не ја рефлектира географијата и мислам дека е подобар зборот комплетирање на Европа. Германскиот министер за Европа Михаел Рот, кој е дел од самитот посвета на Западниот Балкан, вели дека Германија дава силна подршка за земјите, но дека сите треба да ги зголемат напорите за интегрирање на регионот во Европската Унија.